Наместо последни 35 години, како што крадат, уништуваат, не прават реформи во судството, јавното обвинителство, како што бара Европската Унија, и дека владее тука невиден криминал и корупција, затоа ние не можеме во Европа да влеземе. Досега ќе влезевме во Европа ако нашите политичари беа поштени. Наместо ние да се фокусираме на борба против криминалците политички, стопански, против криминалот и корупцијата, ние сега го замајуваме народот, го скренуваме вниманието. Е, сега е проблем ако има некој паметен човек двојно државјанство. Демек, еј, тоа е, знаеш како, демек е опасно ако има можда, знаеш, да работи за таа држава. Тој што е шпион и тој што сака да работи за таа држава, не треба ни пратеник да биде, не треба ни советник, ни претседател. Тој ќе си ја работи таа работа и ќе направи зло. Но поголемо зло има ли од овие политичари кои што беа на функции 35 години, повеќето чесни исклучоци, кои што уништија, оплачкаа државата, ги протераа младите, ни ги уништија фамилиите. И ние пропаѓаме со светлосна брзина. Зар од тоа поголемо зло има?